Градежна механизација веќе работи на изградбата на делницата од локалниот пат што води до селото Лешки и ќе поврзува населбата со асфалтниот пат од регионалниот патен правец П-519 Кочани-Пониква. Финансиските средства за оваа намена се обезбедени од програмата на Обштинските патишта и улици. Се работи за проект што Обштина Кочани го има аплицирано до јавното предпријатие за државни патишта, од каде што со помош на Светска банка се добиени средства за реализација на неколку сообраќајници што веќе се завршени. Патот од Р-319 за село Лешки го изработуваме сега. Пробиени 400 метри, моментално се поставуваат пропустите. Тоа е во должина од стационажа 0+672 до 1+070 км. Проектната вредност е 2 милиона и 800 денари, а ширината на асфалтот е 3,5 метра. Разпишено од јавното предпријатие за патишта, а изводувач на работите е Жикол. Надзор е ГИМ од Скопје. Изградбата на оваа делница е четврт зафат од сообраќајната инфраструктура со средства добиени од проектот аплициран до јавното предпријатие за државни патишта. Предходно со овие средства се изведе реконструкцијата на патот од браната Градче до Кочани, потоа патот кон селото Тракање, како и делницата меѓу Горни и Долни Подлог, истакнува Илиев.